Карбинци лежи на вода, а страда за вода. Со вакви обвинувања излегува денес од локалниот огранок на ВМРО-ДПМНЕ, потенцирајќи дека две години од мандатот на оваа локална власт поминале за џабе. Пред две години ветувавте живот и напредок, но донесовте непотизам, партизација и живот, но само за најблиските. За две години имате катастрофална реализација на едвај 3,7% од вашата програма, а немате ниту еден капитален проект. Го заборавивте Крупиште, Долни Балван, ветувавте велосипедски и пешачки патеки од Балван до Карбинци. За најмладите ветувавте изградба на спортски терени, игралишта во секое село. Но сликата е многу трагична и постоечките не можете да ги одржувате. Земјоделците и сточарите се најголемите жртви на вашето владеење. Во општина во која има повеќе реки, земјоделието е на работ на егзистенција. Но затоа овие две години блескате на неколку полиња. Во приватните и фамилиарни бизниси, аферите и скандалите, непотизмот и партиските вработувања. Изготвивме проекти во вредност од 5 милиони евра. Возврати на обвинувањата градоначалникот Јордан Насев. Во 2017 година ја затекнавме општина Карбинци задолжена општина. Две години, 2016 и 17, сметката беше блокирана во континуитет и наследивме долг од 24 милиони денари. Од сметката на општина Карбинци се симнати 5 милиона денари по основ на извршни трошкови и камати, значи во периодот 2016 – 2017. Во овој период од две години ние имаме изготвено и аплицирано 28 проекти за вкупна вредност од 327 милиони денари или околу 5 милиона евра. Од овие 28 проекти, 12 проекти се завршени со вкупна вредност некаде околу 50 милиони денари. Во тек се некаде од девет проекти кои што вкупната вредност е 111 милиона, значи во тек на изградба се девет проекти во девет населени места. За останатите проекти имаме аплицирано, од кои три проекти се во фаза на тендерирање за вкупна вредност од 120 милиона денара и останатите некаде околу 50 милиони денари се во тек на одобрување.